Благодарам. Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Нема ден да помине без скандал на владата на СДСМ. На повидок е нов скандал кој владата експресно сакаше го заташка, каде што медиумите отворија сомнеш дали вице-премиерот Кочо Андјушев учествувал во криминал со кој што е оштетил државата над 1 милион евра или поточно околу 74 милиони денари. Медиумите изминатиот период пишуваа за сомнеш дека се извршила финансиска малверзација во која што можно влијани информации како вице-премиер имал и искористил Кочо Андјушев. Фирмата IDS, која беше во негово сопствеништво, со цесија, односно со државни пари од УЈП, си го наплатила долгот од ФЕНИ во висина од над 1 милион евра, со документ кој издаден пред датумот на добивање на одобрението. Целото действие се случува во текот на летото во месец јули. Најсимптоматично е што медиумите објавија дека овој договор за цесија се случува пред стечајот на фирмата Фен Индустри, што алудира на тоа дека Кочо Андјушев и неговата компанија IDS знаеле дека ќе се случи цесијата. Почитувани, уште еднаш да ги расчистиме сомнежите. Дали фирмата IDS, која што беше тогаш на Кочо Андјушев преку УЈП со државни пари си го наплатила долгот од над 1 милион евра пред Фен Индустри да отиде во стечај. Чија е одговорноста и како фирмата на Андјушев можела 16 дена пред издаденото одобрение истото да го добие со архивски број? Дали на овој начин е зголемена вредноста на IDS пред да се продаде на грчкото електростопанство? Дали и колку плюс грчки пари зел Кочо Андјушев поради оваа цесија? Ова не е прв случај каде што Кочо Андјушев е замешан во сомнителни сделки. Кочо Андјушев е човек кој што цело време неговото име се поврзува со криминално работење во медиумите. Впрочем, тој е човекот кој за грчките медиуми пишуваа дека под сомнителни околности се договорил да ја продаде компанијата IDS на грчкото електростопанство. Впрочем, тој е и човекот чии фирми земаа највеќе тендери од државните институции откако СДСМ е на власт. Кочо Андјушев е пример за човек кој што влезе во политиката од лични интереси. Ние предупредувавме за ова затоа што побрзо Кочо Андјушев и СДСМ си заминат од власта, толку побрзо Република Македонија ќе тргне напред. Благодарам.